Stadion. Две минути. Наце, го слушнахме ова за Говедар Камен. Не треба слушат. Дали во тој процес кој ја подготвуваше улогата и со вакви работи се, или во една сцена се случува и тоа, или не, немаше потреба да... Па немаше потреба. Прв пат да слушам оваа прича. И обшто за Говедар Камен. Али морам да појаснам, знаеш, малце, јас лично не сум некој религиозен човек. А и сите овие работи кои што сега ги набраја, како му беше името, сам Никола Ристевски, да. А пред се тоа се пагански работи. А главната поента е во верувањето. Ја увек тоа им зборам на луѓето, ако верувате во се тоа што го правите, ќе успеете. Да, али треба исконско вера, значи искрено чувство на верба. Ако јас сега имам собраќајќи, имам амнезија, и после некоје време се не ја не знам ништо, ако ти мене ме убедиш и ми то кажеш дека оваа чаша за мене е Господ, и ако јас почнам искрено да верувам во оваа чаша, таа ќе стане Господ за мене. Пошто јас ке имам искрена верба према тоа. Луѓето претежно мислат дека не знам што како. Единствено што нив мислам дека им носи тоа што сака да го добијат, е искрената верба кон тоа. Кој нема беше... лага. Која сцена најповеќе ја повторуваше, најтешко ја снимивте? Ниједна. За тебе лично која беше? Ниједна. Лесно теч? Види, има сцени каде што... каде што треба повеќе или помалце енергија. Само тоа е разликата. Е, сега имавме сцена каде што сцената со чорапчето, каде што и пред да почнем на снимање им кажа, ве молам, спремете се технички, комплетно, да не мора да повторуваме... Аха, тоа што ќе ми дојде да... Не, сакам да кажам дека таа сцена, таа емотивна, тешка, што ви кажа, сцена која што има со чорапчето, можем да ја повторам максимум три пати. Да, после се. Иначе после тоа се гледаме утре на снимање. Ја не можам, значи тие ти три пати не смеш да направиш грешка техничка. Ја лично можеби како глумец може да нешто да измакам, али ти како техника мора да си спремен комплетно и од таа страна не сакам да рече ај ќе повториме зашто светлото, сенката паднало, да, камерата, звукот точно. Значи за таа сцена им кажав понапред. Оваа сцена можам да направам максимум три пати да ја повторам. Пошто ти се потрошам и толку нема веќе. Се што ќе дадам наредно ќе биде разводната, благо. И така да ете, таа сцена ми беше... Ја испуцавме, мислам, ја направивме у рекордно време. Чак имаше кладби која ќе се заврши, како се заврши околу продукција. Имаше интересно околу тоне, за века... Коефицијат од големаш? Не, но века, требаше да имах до 8 и подежнем, у 7:45 ја заврши, не знам, ако ви е волко ова, не и се. Има сцени каде што енергетски повеќе ќе те трошат или помалце те трошат, тоа е разликата. Иначе не верувам дека има тешки или лесни сцени. Споредено со други филмови кои си играл, например. Тоа со оружје, со имаш. Па види, тоа ми оди од Каравангелис го играш во. Их, Каравангелис. Чак што и мислам да знае нешто малце повеќе предходно пред да приближи, не знам. Знаете кој е Каравангелис? Може да нечу да будем Швабо у тоа смисла, у тоа филмот. Мислам не сум горд што го играм тој одвратен лик, али тоа не е работа, нели? Да. За него прочитуваш кој би... Да. Па нормално мораш да се припреми за ликот кој што играш, нели? Мора да истражуваш, да читаш, да... Душман на македонски. Уф, мислам еден од најголемите. И после тоа го гледаш, а добро. Не може секој глумците позитивни улоги да играат, така? Па не, мене претежно ми се взимаат за негативец. За негативец? Па да, знаеш, по-лесно, значи, они кои те одбираат, те гледаат по физиономиите, те одбираат... Чо, ако си голема да видиш... ...висок на онлик карактер што го имаш и не експериментираат много режисерите. Како ја во ситуацијава на самата аудиција покажав тоа што го покажав и затоа Милчо се одлучил да ме земи. Иначе, вака, од прв поглед,
bez nikakva audicija, bez ništa da reče, a be, ovo je super zemlja, ovo sigurno će reći, ama to ne, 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 vidio kako se gabarite mi, ovo bi go zemljala nešto drugo da pre, ne li? Ama to je stereotip, istorijski, mnogo poveke zlo i lošotele izlegova niskite od malite lovi. Pa kako bi ga, otrovo se pak u mališićenca. Zašto da, gole, ovako to je negativno, to je loš mora da bude, mislim da je pomješno. Tako nekako, nekako, neko šablon, ali je ova situacija, imao prilika, pa ga kažem, za prv pat, onaka, da sam se izboram bez nikakvi partijski vrski, prijatelji, ne znam što, ne znam kako. Milčo, si imaš otvoren casting, dobro dojde ni bea sita i on si ga odbrao ono što misliš je deka najveće će mu koristiti u filmu. Golemirata je prednost ili... Za nekoj raboti da, za nekoj raboti ne. U glumata vašiot zanat, biznis, umetnost, kako se... Pa mislim neka poslije ovaj film i poslije ova uloga koja što odigra Pluja, to je... Sigurno će vidjeti nešto drugo od toga što prethodno ga znam za mene. Tako da ne vjerujem deka treba tije stereotipi da prodlžat, baš kao što vidiš, nego treba da se daje šansa, pošto ima dosta... Dosta deca koji što ih poznamo, koji što mene lično mi iznenadile. Tako da, dajte im šansa. Ke vi iznenadat sa nekoj postavki, sa nekoj reakciji, koji što... Te, može niko još nema da ih vidite ponatamo. Nije, prašav. Puštite. Go prašav. Nikola, pomladite. Pravima i vas kaj je prašav ovako za minuvanjato. Da li vi jeste razmislili ili sada su semjestvo malo je poteško to? Makar što... Celi semjestvo si ste gluvat od Makedonije, zato što je i vije, koliko što znam, ne vije rešen, nema tematične kuke. Nema, mi ne ni sakam, Dimon. Ne ni sakate? Ne ni sakam. Napravim jedna golema greška, iako znaje neka nema da bi, na primjer, u dramski, pošto ste tije raboti da taka su vrski, su partijski raboti. Ама да ми изфусира, ми изфусира и тоа што еднаш и последен пат каде што сум, што сум конкурирал нали, за работа за театар, тоа беше од Драмски. Бранко Дюрче беше тоа што директор преди да почине. И толку се сгрузив од целата ситуација на начинот како ствари влага тие глумци. И одлучив да не направам истата грешка повторно. Да се базирам на филмот и да пробувам да заработувам за живот од нешто друго. А улогата и глумата да ми бидат нешто што е љубов. Што не викам дека не заработувам понекогаш од тоа, али повеќе го гледам како собствена љубов, него како извор за екзистенција. Тоаш немаш грш, можеш послободно да... А, абсолютно, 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 да. И не ми остава простор да можам да бидам лицемерен за некои работи, пошто претежно децава и глумци кои што се наоѓаат таа ситуација немаат избор. Јас сум си го створил на некој начин изборот. Јас си заработувам од друго, а со ова се бавам. Така не, па со што работиш? Со што се занимаваш? Па зависи како, ќе ти кажам да регидеш надвор. Ја многу често идам надвор, работам обезбедување на пример. Што лично, што зависи последно што бев на Малта работев. Значи, ко користиш тоа, ама одиш и се враќаш така? Да, да, да. Идам си правам аванте и си дојдам. Имам и хостелче, која што веќе имам 7 години, ми работи. И кога имам потреба за повеќе финанси, идам надвор. Да поработам и си се враќам назад. Некако сум... Моје си е, некако, не знам, одега, вака ќе направам со прстите, све имам таму... Прави со прстите, ништо не дојдја. Тоа е една сигурност, една база, една да створена одека на поднебе, значи легната ми е светука тука, сум си своја на своја таос и... Знаеш, да, ама децата нека се живи здраве, ако пораснат, ако размислуват поеднако, тоа е што? Ма, секој нека мисли и нека прави тоа што мисли. Никого не критикувам, секој има право на избор. Ако мисли дека му е добро да се отиде, нека се отиде, ако мисли дека му е добро да остане, нека остане. Само што не верувам дека младиве се толку наклоне тоа да останат и сите поите сега да бегаат, пошто бедата и сиромаштијата си го прават својата мрзост.